Що е овој, бре? Каква е овај гюрултија? Какво е овој викање? Појање, аджио, не е гюрултија. Какво е овој појање у овој време? Ноќ је да речу за спање, а не за појање. Така човек не може да спие. Так нека не расипује сон на други. Ако на нега други мога расипује сон? Ајде, бре, суртук. Ти ли мене ке ми дробиш? Не сам искочија с тебе муа бед да праву. Само еден лавки ти речу. Да се джомбошеш еднако до овде. Ајде! За тој ќе почекаш малце, аджије. Ќе си иду кад ќе ми доде чеф. Много си научија да заповедуеш, ама свак не ти се плаши. А бре, керата, ти забрајаш с кога збориш, бре. Стин, бре, забрајаш с кога збориш, бре. Ќу ти, бре, ти ја на темњак, бидон. Знаеш ли, бре, дека само ако сака можу еднак сургун да те пратува на дол, куде арапи? Знам, аджио, силу имаш. Саги и бегови добро стоиш, а и срце добро имаш. Та можеш да ми направиш такву добрину. Тики, чоко, не ми трепнуе, бре. Та ме прати и оттуда е надол. Ако полаеш повише, може нешто и полошо да те рај. Ништо полошо не можеш да ми направиш од тој што ме ги направи. Па да си сакаја би ме направија најсречно. Ајде, бре, ајде, гајле ме мене за твоју среќу. Кој си ти, бре? Што си ти? Пурјак. Пијаница. Пијаница? Ја пијаница. И с тим више сам бидна е пијаница. А кој е крив за тој, а? Твоја луда глава! Не, твоје тврдо срце! Ајде, бре, ајде, аршјак ни еден. Он, пурјак, ќе га ценије моје срце. Е, аджија, да прости твоја милост, што ќе се умешам у муабет. Не е ни твоје срце од злато, јали од бесцен камента. Е, аджија, ако си се на Божји гроб помоли, а не си га патија Бога за... Брату! Та се дизаш толку на големо. Што? Па зари ти, бре, копук, па ти улиш на Господа, бре? Гледнеш, а што веќе ти го кажи јаш никуд. Лоре, нема више куде потаму. Дошија нож до коску. Не те срам. Нашљокајаш и се, па не знаеш што збориш. Знам ја убого што збору. Ласно ти е на тебе, аджија, да идеш на джилок. Да му се кланјаш на Господа. Да му пали свеќе и кандила, кад други за тебе работи. Ама у рај, не, нема да улезеш. Ти ки у пакалче се печеш, у катранче вриеш, бре! У Евангелију пишуе, полазно камила ќе пројде низ иглени уши, отколко богаташ да улегне у царствие небесно. Стоп! Па зари ти, бре, бутурњак? Пук! Она темњак ми е. Батко Мрасе, чек и ја да му кажу нешто на Аджију. Тики, не од Евангелио, а ми од песно, а и песна е како Евангелио. Ну још ти беше кусок, подајте. Службу служи Кралевичи Марко, службу служи Светога Николу. Ми поканил до три софре гости, слуга служи тешки чорбаджије, мајка служи средње чорбаджије, Марко служи пуки сиромаси. Видели, бре, виде како се дава чест на сиромаси. Ама тој кој знае за чест и за човештину како Марко Кралевич. Ти, бре, ти од сиромашки подживиш. Кад ќе ти дојде сирома у куќу, едно каве не му даваш. Ни на просијака корче леп. На такви како вас, отрувачка треба. Ти ки вие сами се трујете со сракију. Ја, а ти се труеш лошотију. Зонем да зонемеш, бре, аш. О, не ми га, што ми га нема е крен, ефендија би ми кажа, а е убаво. Ајде, ајде, кршете главу од овде, појутре ќе видимо. Ајде! Не, аджио, овде ќе седимо, ќе пиемо, ќе поемо. Ајде, песну. Ноге убева, солнски Небу! Што тој, бре? А? Добро си ми дошија, токма удар кикуе крен, ефенди. Што да не ти докундисуе овај сарошија ти трајко, а? Докундисуе, уморе, докундисуе, ти ки...
Е, јутре ја ќе ти кажу, а сак намавај ги. Еднако да ме види с неба. Пек и јаджи. Ај, свите дома, бре, пезевенци! Ама, ефенди, ми сакамо још малце да се повеселимо. Сус, бре, ќе опек! И ти ке веселиш! Зашто да се не весело? Кад ми арно, убаво. А и на цара, да ни е жив 100 години. Мило му е кад му се народ весели, а? Али паша ге. Здравия! Омасома! Амън! Амън, не кремага! Намавай ги, не може више да ги гледам! Ой, стойте дома, бре, пезевеци! Затвори га ме, ано, бре, шишко! Синди, синди, ефенди, откъд ги викам? Мало ги, ама, а? Ба, ефенди, ми сакамо, не е право, овој. Ке ти га даду ја, овој, право! Право сакат, а? Сви сте ви комитаджије, бре! Јок, јок, јок! Слеке ме набутам на цану! Хајде! Хајде пред мене! Трипко, овој вечер не го тепам жену ми. И си пасе како облак на джиште. Се наси. Овам, овам. А такој! Такой кучиня бурячки ми добила грм. Ајде, че не мфатиле да бол да свите. Пијанице, не знаеш ништо правив, ништо збори. Пијанице, а? А од ним живиш? Па ја овој за аджију. Може ме ано да ми го затвори. А, тој ли? Стравник на стравника не удара. Ađi šte legna, da ne stane više da Bog dade. Ki... A što ne možu da bitnu? Što je čo Trento? Vidjeli, čuli, alal da mu je na Boška. Ti pa mnogo sakaš da mu napraviš rabotu na Boška. A ti mu napravi rabotu na dosad. Ne me čačkaj tuć čo Trento. Živ ti sve najmi. More, ti ne si za čačkanje, ti ki za tepanje. Gledaj se da si ga iskaješ, gled, nagovori go da iskoči. Е, нега Бошко позадјоше. А, тој ли? Тој, тој. Не може. От онај дан само га гледа Бошка от поза перде. Гледа га и плаче. А и чер доби писмо от Бошка по спасета тумбачелца. Усимит, расечет па усред нега. Чита га и све га е натопила со слузе. Па так што не искочи? Не смее. Зашто, мори? Одаджив за претијаву дека ќе го утепа ако го види со нога Бошка еври нога. Земаја и пушко де крема ефендију. Само го чува поза врата. Море, само такој плаши. А она, ако га сака, ќе искочи. А ако не искочи, не га сака. Такој, такој да го кажа. Ке го кажу сега. Бошко! Чекај. Искочи, ќе искочи. Ленче! Ленче! Искочи, ако искачеш. Не, зашто? Свршено е све. Све? Свршено. Па баш за тој, да ти го честитам сваршувачко. Зри ти, Бошко. Ја, кој друг? И још за таквога мадоженју. Ама што си га па одбрала до се? Зри ја? Ти си кандисала. Па што сам могала? Могала си да си сакала. Да си ме сакала. Е, будала ја, мислеше, веруеше. Сакала сам те, Бошко. И још те сакам. И још ќе ми продаваш и ритиш ми да те лажу. Не ми веруеш. Како да ти докажу дека те сакам? Дека још те сакам. Како? Бегај за мене. Да бегам? Да бегаш ако сакаш моја да бидеш. Сакам ти ги, мајка, такву рану да го отворам. Такој? А моја рана? А моја болјка? Слушай, Ленче, ако те загубу не можу да преболу, ја не можу да живу без тебе, Ленче. И ја не можу без тебе, Бошко. И моја рана е голема. Ке ти умру, Бошко. Зашто, Ленче? Зашто да умремо кад можемо да си живимо заедно, срећни? Ама... Нема више ни ама, ни ама, најде. Ама кој без ништо? Такој без ништо. Ништо друго не ми треба. Да не мислиш и ти како што збори тетка ти Мирса, дека ја за твое богатство. Не. Да можеше да не бидеш богаташка ќерка, да бидеш таква каква што си. Ја само тебе. За тебе само те сакам. Доста си ми ти, само ти на овој свет, Ленче. И ти на мене, Бошко. Така? Ајде, Ленче. Не, Бошко, не сак. Остави ме малку да помислам. Докат?
Па, до јутре вечер. Јутре вечер ќе ме сакаш ли повише од колку сак? Не, не може да се сака повише од колку сака што те сака. Неќу више такво сакање, само сакам те, докажи ми. Боско! Боско! Деврије! Ленче, ајде, или улази у куќу, или... Ленче, докажи ми. Бегај се с мене, ајде. Ајде, бори, Ленче, бегај. Ајде, ајде. Ајде, води ме, Боско. А, такој, такој. Завлечете ги, Деврије, на другу страну. Сладка мене!